Strahotno saobraćajna nesreća se slučaju u Trinava na prugata kaj Lozovo. Tamo direktno se sudri autobus i voz prepolni sopatnici koji od Strumica, odnosno od Kočani, patuvale za Skopje. Ako site povredeni vo nesrećata, čišto broj iznesuva 36 se zgriženi vo Štipskata, vo Veleškata bolnica, a trojca od povredenite poradi serioznosti na povredite se prefrleni na klinikata za nevrohirurgija vo Skopje. Едната пациентка е ради тежок емоционален синдром, еден пациент ради тешки повреди на кичма и уште еден пациент ради сериска фрактура на ребра, една поголема лацероконтузна рана на глава и скршеница на подлактица. 11 се наоѓаат на хирургија, тријажата е направена, значи, испратени се на хирургија, 5 се на ортопедија. И во моментов најбитно што треба да знае јавноста и фамилиите дека пациентите се во стабилна состојба, немаме критично, немаме животно загрозувачки. Збор само за повреди кои се полесни и кои што се однесуваат, значи, како контузии, како лацерации, односно имаме еден пациент со повреда на десна подколеница, скршеница, значи тоа е испратено на радиодиагностика, и две помлади пациентки кои што имаат повреди во клавикула и скапула, односно рамен појас. Од состојбата во која што во моментов е автобусот и од остатоците кои што цел ден се овде на пругата, не е тешко да се предпостави каква била силината на ударот и што во 7 часот у Тринава се случувало овде. Сепак, за автентичноста на случувањата од рано у Тринава во автобусот, најдобро сведочат оние кои што во моментот на несреќата и самите биле патници во автобусот. Многу страшно, треба не... Не може да се опише. Да, вадавме луѓе, имаше потрупано под земја. Ја бев баш до жената и ја извадив. Имаше страшна гледка. Како се чувствувате? Јас, па, психички добро. Жал ми од тоа што се случи. Гледката уште ми е пред глава, ама добре. Добре, фала на прашањето. Не знаеме ништо как би се случи. Ја така автобусот се возил удри, автобусот и готово. Пазејте, ќе удрам во воздухо. Това беше се. И нешто ја разбудих се и излезех вонко, почнах да помагам и това беше се. Помогнал на жената да излезе. И така. Каде беше она? Па на последното седеще. Како беше, заглавена баги или? Да, баги беше заглавена, затрупан беше у песок. Истрагата треба да утврди како несреќата се случила, но според директорот на Македонски железници Оливер Дарковски, комплетната сигнализација на пругата во времето на несреќата функционирала беспрекорно. Тоа значи дека семафорот бил вклучен, а рампата спуштена. Констатирано е дека уредите, сигналните уреди на железницата се ок, во ред, значи, функционирале. Прибраноста во овој случај на нашиот персонал довела до некој начин да се избегне по-сериозна последица. Првичните индици говорат дека возачот на автобусот поминал на спуштени рампи на обезбеден премин железнички. Веднаш по информацијата за стропната несреќа на местото овде каде што возот удрива автобусот се појавија и министрите за транспорт и врски Миле Јанакиевски и министерот за здравство Никола Тодоров. Она што е добро е што тријажата е направена брзо, брзо е целиот систем покренат. Има возила испратено и од Штип, од болницата, и од здравствениот дом, и од Кочан, и од Кочани исто така. Свети Николе, Веле се вклучени исто. Генерално инвестираме доста средства за подобрување на инфраструктурата и на коридорот 10 и на коридорот 8, пред се во менување на шини на прагови за побрзо движење, но исто така паралелно инвестираме и во подобрување на сигнализацијата. Конкретниот железнички премен е обележен согласно позитивните законски прописи, има и рампа која во моментов на сообраќајната несреќа била спуштена, така да во конкретниот случај не се работи за необележан железнички премин. Статоците од автобусот и возот кои што се уште се на патот на пругата кај Лозово говорат за стратната несреќа која што се случи у Тринава на ова место кога возот директно удри во автобусот на Струмица експрес. Сообраќајот денес повторно е нормализиран и пуштен онака како што треба. Меѓутоа, состојбата овде се уште не е ставена под контрола и ќе треба уште многу време за остатоците од несреќата да се расчистат.